Скопските и штипските пензионери од културно-уметничките друштва „Ѓорче Петров“ и „Ленка Пингова“ денеска заедно се подготвуваа за настапот на фолклорниот фестивал „Трето доба“, кој се одржува во словенечката престолнина Љубљана. Настапот во Љубљана е меѓународен фестивал, што значи европски, али оваа година ќе има учество и од Канада. Штипската група „Ленка Пингова“, тоа е пејачката наша група, ќе има настап од 20 минути, што значи да тие се четири-пет песни. За скопските пензионери најважно е негување на македонските традиции и фолклор. Ние посебно го негуваме народниот фолклор, сакаме она што е, да не остане во заборав, она што е наше национално богатство, а тоа е играта, песната и обичајот. Тоа ние го негуваме. Задоволни од подготовките и спремни за настапот се и самите учесници. Пензионер и учесник сум и член на Здружението на пензионери „Ѓорче Петров“ и ми е големо задоволство што пеам и што работам заедно со пеачката група. Еве, дојдовме кај вас на гости да покажеме што знаеме, да видиме вие што знаете, па да се здружиме и убаво да си поминеме. Ќе пееме, „Ленка Пинкова“ е групата, али песни „Ја моме оде на вода со бардачења“. Има и други песни, ќе ги видиме, ќе ги чуеме, македонски песни, да. Ова е прв заеднички настап на штипските и скопски пензионери на меѓународен фолклорен фестивал.